Расте бројот на производители на органска храна на југоистокот. Според Ѓорги Хаджикотаров, председател на Сдруженијето на производители на органска храна, Органологистикот Струмица, земјоделците се повеќе се интересираат за одгледување на органско производство наспроти веќе традиционалното. Со цел тие да бидат навреме информирани, создадена е веб-платформа на која се поставени информациите за производителите, но и за купувачите на органска храна. Во овој регион веќе се одгледуваат неколку култури. Сега оваа листа полека се променува и накај градинарство. Значи, порано беа повеќе од делот на овоштарство, пчеларство, сточарство. Сега се дополнува оваа листа и на градинарски производи, кои ги има овде. Луѓето веќе увидуваат дека со поддршка на фирмите кои носат такви продукти за нивна заштита, можат да ги производат тие. Според Хаджикотаров, на југоистокот има многу добри услови за одгледување на овој вид на храна, услови кои земјоделците треба да ги искористат затоа што бенефитите од ова производство се големи не само за производителите, туку и за купувачите. Според него, на органската храна не треба да се гледа како на лек, туку таа треба да им биде секојдневие на луѓето. Па има осцилации, тоа го спомнав пред малку, значи порано бевме и многу повеќе, околу 700. Сега мислам дека сме некаде околу 270 до 300 производители, меѓутоа од минатата година гледам дека еве во нагорна линија е пак и зголемувањето на производителите. Тој смета дека органското производство бара многу повеќе работа, внимание и труд за одгледување за разлика од конвенционалното, но тоа не треба да биде пречка за сите оние земјоделци кои се двоумат дали да почнат да се занимаваат со одгледување на органско производство.